Со пригодна свеченост, Основното општинско училиште „Гоце Делчев“ од Прилеп го одбележа својот патронен празник, посветен на 122 годишнината од смртта на големиот македонски револуционер Гоце Делчев и јубилејот, односно 50 години од основањето на училиштето. Јас го разбирам светот како поле за културен натпревар меѓу народите. Општинското основно училиште „Гоце Делчев“ Прилеп е лоцирано во урбаната заедница Гоце Делчев во Прилеп, кое што е идејно решение некаде 70-тите години, реализиран проект, грандиозен проект од областа на образованието, пофалба до сите оние кои што се вложиле со својата идеја со изградбата на овој прекрасен објект кој ќе служи за едуцирање на млади генерации. Наше е да им додадеме почит на сите оние кои што се заслужни за успехот на ова општинско училиште, кое со гордост го носи името на нашиот патрон Гоце Делчев. Настанот го збогатија музички и рецитаторски изведби од учениците, како и ликовни сликања во живо. Публиката имаше можност да ужива во детската креативност и да се потсети на пораките на Делчев, кои и денес имаат моќ да инспирираат. Денес за нашето училиште е убав ден. Денес ние чествуваме и одбележуваме. Одбележуваме 50 години од постоење на училиштето Гоце Делчев. Тоа значи дека во 1974, 75 учебна година училиштето почнало со работа. И денес славиме 50 години од неговото постоење. Меѓутоа, сакам да кажам дека ово училиште е успешно цели 50 години. За тоа колку е успешно и какви резултати постигнува училиштето, покажуваат наградите или успесите на самото училиште. Исто така, денес ние го одбележуваме и патрониот празник. 122 години од смртта на Гоце Делчев. Тој е наш патрон и ние го оправдуваме и неговото дело. Затоа уште каква е значењоста на училиштето покажуваат и учествата на учениците во воннаставните активности, соработката со локалната самоуправа, соработката со родителите, која ни е многу значајна. Денес условите за работа, за учење и настава претставуваат стимулативна средина која овозможува да се реализираат цели на современи воспитно-образовен процес кој вклучува голем број на наставни и воннаставни активности. Главен акцент на нашето училиште се става на креирање на атмосфера во која се поттикнува иницијативноста на учениците за развој и учење. 50 години постоење е сериозна бројка во која младоста и зрелоста се обединуваат за успешно и просперитетно училиште, за постигнување на одлични резултати. Нашите залагања се да градиме современо, иновативно и отворено училиште за промени и развој.